Почитувани, времето полека одминува, а лагите никако да станат реалност. Нема ништо од новите 64.000 работни места за младите во Македонија. Наместо тоа, ги вдомивте претставниците на невладините организации и шарената револуција, кои до сега одработија за дебели хонорари. Невладините станаа владини организации. Министерствата се наполнија со типови како Сарачини, Грчев, Ѓунер Исмаел, разни твитерџии кои две и пол години ја црнеа нашата држава. Битно и Боки 13-ка е задомен. Сега државните пари ќе ги троши на промоција на нечовечките вредности, на ЛГБТ заедницата. Младите очекуваа нови спортски сали, нови стипендии, нови студентски домови, нови бесплатни автобуски и железнички линии. Мислевме ќе се оствари ветувањето дека секој матурант по матурирањето ќе биде вработен, како што вети Зоран Заев. Тоа е одлична работа за сите средношколци кои што немаат амбиции да го продолжат школувањето. Но ништо од тоа. Секојдневни разочарувања во сите сфери од живеењето. Да биде трагедијата поголема, сега и на родителите не им се исплаќаат субвенциите. Немаат добиено минимална плата од 500 евра. Нивните баби и дедовци не добиваат поголеми пензии. Тоа е причина што овие наводни реформатори не сакаат парламентарни избори. Младите знаат, младите препознаваат дека само ветувањата и проектите од ВМРО-ДПМНЕ се реални. Секојдневно ќе потсетуваме на вашите, но и на нашите ветувања од програмата Реално. Секој одминат ден е нов ден на лага, манипулација, шпекулација и дебата. Ви благодарам.